Skipping down the street. Think about the shoes upon your feet. Today it's a magic world when your toes uncurl. Sh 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 shoe people. Sh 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 shoe people. Sh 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 shoe people. Волшебни чевлиња. Скитко. Во Чевлин град, во едно мирно летно попладне, Скитко дреме во својата градина. Градината на Скитко многу се разликува од мојата или твојата. Целата е обрасната со треви, трнје и две најголеми капини на светот. На Скитко тоа не му пречи. Но соседот пак гледа со други очи. Веќе знаете, тоа е наредникот. Барем еднаш во денот тие се караат за тоа. Скитко! Исечи си ја оградата! Јасно ли ти е? Но, како и секогаш, наредникот залудно си го троши здивот. Скитко длабоко спие и сонува за минатото. Некогаш, тој беше врвен квалитет, целиот блескаше. Но како што времето минуваше, старееше и старееше. Голема дупка се отвори кај прстите, а подоцна и на ѓонот. Конечно, стигнал кај чевларот, но толку бил износен што не можел да се поправи. Чувствуваше голема жал за себе. Го гледаше големиот ѓубрарник во аголот на работилницата и си мислеше: „А, па изгледа ова е крајот на патот за мене.“ Но Скитко немаше право. Стариот чевлар никогаш не фрлаше чевли. Тој уште еднаш ја светна кожата на Скитко и го стави на полицата во задната соба. Ова е необична соба. Соба што крие тајна. Скитко се најде во волшебниот свет на чевлињата, окружен со многу нови пријатели. Така, за него започна еден нов живот. Сега Скитко живее во трошна куќичка во Чевлина улица и, како што гледате, не може баш да се пофали со неа. За Скитко изгледот не е на прво место. Внатре е секогаш растурено. Скитко едноставно мрази да чисти. Ниту сака да мие. Обожава да седи на својот стол пред огништето и да чита од омилениот весник Дневни новости, секако. Ако не го прави тоа, одушевено оди на прошетки со Маре или со чизмичката. Им раскажува за растенијата и за животните со голема одушевеност. Но најмногу од сѐ сака да му дојде пријател на чај. Птици, пеперутки, пчели, сите доаѓаат во градината на Скитко, знаејќи дека се на безбедно место. Скитко има двајца најдобри пријатели што го посетуваат барем три пати во неделата. Едно бодликаво еже, кое се вика Хектор, и верверичката Црвенка со многу бујна опашка. За нив секогаш има храна на масата на Скитко. Скитко е толку добродушен, што сите во Чевлин град го сакаат и никој не му префрла што куќата му е неуредна. Освен наредникот, секако, кој, како што добро ни е познато, многу се жали на градината на Скитко. Скитко, ќе се разбудиш ли еднаш? Ни топови не можат да го разбудат ова мрзеливо парче кожа. Лева, лева, лева. Скитко често сонува за деновите кога беше млад и убав. Но тоа не му недостига. Не. Тој е пресреќен да биде токму Скитко. Sh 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 shoe.